распукан асфалт и длабочина на пукнатините и до половина метар. Ова не е слика од улица погодена од земјотрес. Ова е патот кај Теферич кој води кон општина Сопиште. Ова е можеби најкористениот пат кој ги поврзува општините Кисела Вода и Сопиште. Од денеска тој е затворен, откако асфалтот пред неколку дена повторно пропадна. Асфалтот не издржа ни половина година откако нов беше ставен пред 5 месеци. Утринава увид на патот извршија градоначалниците на Кисела Вода и Сопиште. Градоначалничката на Кисела Вода, Бети Стаменковска-Трајковска, вели дека во идниот период ќе работат да најдат ефективно решение за овој проблем, кој подолго време им прави проблеми на жителите од околните населби. Апелираме до сите граѓани доследно да ја почитуваат поставената сигнализација и да ги користат алтернативните патни правци се до целосно отстранување на дефектот. Посветени сме на изнаоѓање на најбрзо и сигурно решение за враќање на патот во нормална функција, напиша таа на социјалните мрежи. За опасноста на патот алармираа жителите на околните населби пред 4 дена, а денеска состојбата е далеку посериозна. Сепак, како што велат дел од жителите кои не сакаат да зборуваат пред камера, влажноста на овој предел е еден од најголемите причинители за ваквата ситуација. Инаку, санацијата на овој пат започна во мај минатата година и траеше до септември, но поради силниот дожд, новиот асфалт беше оштетен и имаше свлекување на патот.